Во Собранието стартува расправата за буџетот за 2026 година, најголем досега, тежок 6,7 милиарди евра. Планираниот раст на економијата од 3,8% и дефицит од 3,5% од бруто домашниот производ. Расправата ќе трае 5 дена, пошто предлог буџетот треба да се гласа најдоцна до крајот на годината. Денешната пленарна седница ја следи колегата Срđan Стојанчов. Срđan, според Министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска, со буџетот се продолжува со макроекономска стабилност, фискалната консолидација, се обезбедува економски раст, како и средства за сервисирање на сите обврски, вклучително и исплаќање на евроврзницата. Да, Александар, почна расправата за буџетот во Собранието. Во моментов председателот Африм Гаши, председателот на Собранието, даде пауза. Инаку се планира во државната каса во 2026 да се приберат над 6 милиарди евра, да се потрошат 6,7 милиарди евра. Растот на економијата е проектиран на 3,8%, буџетската дупка, односно дефицитот на 3,5% од бруто домашниот производ, а инфлацијата на 2,5%. Капиталните инвестиции се проектирани на 650 милиони евра. Министерката за финансии во образлагањето на буџетот рече дека тој е реален, развоен, предвидува забрзан економски раст и води сметка за постепено намалување на буџетската дупка. Таа рече дека, имајќи ги предвид бројките од годинава, за економскиот раст се очекува до година 2026 да биде уште подобра. Се предвидува растот најмногу да биде економскиот раст најмногу да биде потикнат од бруто инвестициите и од приватната потрошувачка. Предлагам овде да ја слушнеме изјавата на Министерката за финансии. Во 2026 се очекува економијата да забрза со реален раст на БДП од 3,8% предводен од домашната побарувачка. Главен двигател ќе бидат бруто инвестициите, како резултат на поинтензивната реализација на инфраструктурните проекти, особено Коридор 8 и 10D, како и вложувањата во енергетиката, железницата, земјоделството, образованието и здравството. Дополнителен двигател на бруто инвестициите ќе биде и поддршката на општините за реализација на капитални инвестиции со цел порамномерен регионален развој и унапредување на животот на граѓаните. Зголемувањето на довербата на економските субјекти, подобрувањето на деловната клима и владините мерки за поттикнување на инвестициите се значаен фактор за постигнување на проектираниот раст на бруто инвестициите. Инаку за време на амандманската расправа, на која што имаше предложено над 200 амандмани, опозицијата го критикуваше буџетот дека е нереален, неразвоен и социјален. Тие исто така критикуваа дека буџетот содржи скриено зголемување на јавниот долг затоа што проекциите за економски раст од 3,8% според нив се нереални. Тие цитираа и меѓународни институции кои проектираат помал економски раст. Поради тоа, тие сметаат дека владата проектира поголем економски раст за да може да го зголеми долгот и со тоа да го зголеми задолжувањето и со тоа да го зголеми јавниот долг. Инаку исто така и фискалниот совет имаше забелешка што кога буџетот се донесе на владата не ги консултирала при носењето на буџетот. За ово издание толку, повеќе во наредните вести. Срđan, ти благодарам за информациите во овие вести.